Гласен текстилец јавно бара подршка од работниците бидејќи сака да се организира и најбргу што може да делува синдикално. А мислам дека е редно време дека да се роди еден синдикат кој што навистина ќе ги застапува правата на работниците. До сега такво нешто не можеме да видиме, барем не во приватниот сектор. Значи, оно што ние го сакаме е едно сосем ново, сосем нов вид на формирање на синдикат, сосем нова структура, каде што и вработените од јавниот сектор и вработените од приватниот сектор ќе бидат добро дојде. Синдикалното организирање е повисока форма за заштита на работничките права, но прашањето е дали од гласен текстилец сметаат дека можат на работниците да им понудат повеќе отколку постоечките синдикати. Тоа ќе бидеме различни, па мислам дека овие 5 години, 6 колку што работиме како здружение, сметам дека навлеговме во работата на синдикално движење, само што нели ингеренциите на една граѓанска организација се сосем мали за разлика од тоа што го може еден синдикат. Ќе бидеме различни по тоа што нема да не закетуваат и нема да одиме по ничи правилна игра. Во меѓувреме, иницијативата на гласен текстилец ја поздравуваат и прифаќаат голем број работници. Поддршка, со тебе сме. Се дел од Facebook коментарите. За напомена, за стекнување синдикален статус потребно е најнапред одобрение од Министерството за труд и социјална политика, а потоа и регистрација во централниот регистар. Гласен текстилец е со намера овде да го преслика хрватскиот синдикален модел кој нуди заштита за сите без необходно формирање на гранкови синдикати и влегување во трка за репрезентативност. Гласен текстилец, како Сдружение за заштита на работничките права, постои околу 6 години. За последните година и пол, помош од него побарале околу 12.000 работници, главно од приватниот сектор. Нивна улога беше пријувањето во трудов инспекторат, покренување на судски постапки, нудење на правна помош и слично.